Видеото на кое јасно се гледа како на задниот дел од автомобил се измачува мачка, придонесе бурни реакции до граѓаните. Сѐ уште не се знае дали станува збор за измачување или некоја шеговита ујдурма, но сепак полицијата работи на случајот, со што се преземаат мерки за пронаоѓање на сторителот. Откако видеото било споделено на социјалните мрежи, службеници од Секторот за внатрешни работи Штип преземаат мерки за пронаоѓање на сторителот и расчистување на настанот. За настанот од страна на Здружението Ние за благосостојба на животните велат дека случајот е еден од честите примери на мачење на животни на ваков начин, односно со врзување и влечење. Според нив, видеото е направено вчера на патниот правец кон планината Серта. За сличен случај во судската пракса веќе постои пресуда од Основниот суд во Гостивар за лице кое под исти околности влечело куче. Не постои разумно ниту логично објаснување зошто некој би го сторил ова, па оттука ваквите дејствија имаат обележје на кривично дело, убивање и мачење животни, и против сторителите треба да се покрене кривична пријава по службена должност. Се вели во соопштението од Здружението Ние за благосостојба на животните. Заштитниците на животни бараат зголемување на санкции предвидени со член 233, односно убивање и мачење на животни. Освен поголеми казни, бараат воведување на посебни кривични дела, и тоа борби со животни, напуштање на животни, како и водење на засебна безбедна мерка, забрана за чување на животни.